За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани, добар ден и од мене. Ние веднаш започнуваме со разговорите кои што се предвидени и тоа на актуелна тема. Какви предлози нудат тутюнарите за решавање на прашањата со производството од новата реколта? Што со откупот од лани? Дали откупот навистина заврши онака како што се очекуваше? Ќе има ли измени во законот за тутюн и правилниците поврзани со тутюнопроизводството и откупот на тутюнот? Што со новите договори? Над 30.000 семејства зависат од тутунската продукција. Дали примарните производители можат да најдат решение? Гости денеска во нашето студио се Игор Мирчевски и Еджевит Ајдаровски. Вие ќе можете да поставувате прашања преку нашиот телефонски број 076-802-595. Исто така ќе можете и да оставате коментари на видеото кое што сега оди во живо, за да можеме сите оние прашања кои што се отворени изминатава година, би рекла, на некој начин да ги поттикнеме за да се решат на најдобар можен начин. Инаку повод за денешниот разговор се барањата од четирите ново формирани здруженија упатени до владата, до премиерот, до ресорниот министер, пратениците и до Сојузот на земјоделски здруженија за јавна расправа околу состојбите со тутунопроизводството. Исто така, пред неколку денови, Игор Мирчевски упати едно писмо до премиерот Зоран Заев, се со цел да подсети на ветувањата кои што биле од негова страна за да се постигне одредена задоволителна, би рекла, просечна откупна цена на тутунот. Во нашето студио реков се Игор Мирчевски и Еджевит Ајдаровски. Тие се практично представници на новоформираните здруженија. Добар ден, добре ни дојдовте. Добар ден, благодарим за поканата. Денеска е ладно, не може да се работи на поле, не може да се работи со растадопроизводството. Ја искористивме таа прилика за да ни бидете наши гости и со задоволство да проговориме за да се надминат овие проблеми кои што ги напоменавме, а веќе се провлекуваат, би рекла, цела година. Најпрво, бидејќи поводот е практично и барањата кои што беа упатени до сите овие институции кои што на некој начин можат да помогнат за да се разреши проблемот, да напоменеме кои се вашите барања и зошто токму тие. Да направиме првинедна увертира во разговоров, завршена тешка и мачна реколта за нас тутунарите. Откупени се 27 милиони килограми со просечна цена од 159 денари според ИСЕД системот, од договорени количини 23 милиони килограми и 4 милиони килограми на вишок. Како и на каков начин се планира новата реколта со 21 милион килограми, до прва следува да видиме, што значи дека ќе останат дополнително кооперанти и тутунопроизводители со несклучување и немање на договори. Нашите барања кои што преку целата сезона ги упатувавме кон државата, да речем и кон Министерството, беа со цел да се подобра и начинот на откуп и зголемување на просечната цена, а и како најглавно барање кое што одеше во тие, да речам, преговори и разговори со владата и со Министерството, беше да се дооткупи до последен килограм произведен тутун, но сведоци сме на тоа дека, за жал, не се случи. На терен останаа бројки кои што не се мали, кои изнесуваат негде околу 700-800, па не е ни чудно да таа бројка дојде до милион килограми. Што значи тутунарите изгореа во оваа реколта. Голем број на тутунари изгореа и со ниска откупна цена, меѓутоа и со непревземање на целокупната количина од страна на државата. Јас само ќе напоменам дека господинот Ајдаровски доаѓа од општина Долни Ниона, му каде што имаше најголеми проблеми. Да ни кажете каква е таму состојбата, бидејќи цело време се провлекуваше дека оно што треба како вишок тутун да се откупи е токму во оваа општина. Значи, проблемите си се огромни на сите земјоделци, не само на тутунарите, некако земјоделието во Македонија не ни оди во добро или на добро. Вишок на тутун остана во нашата општина доста,
вишок на тутун ние не произведуваме, него самите кооперанти не направија да го водат тој тутун како вишок. Зошто? Па затоа што тие, ако му доставиш документација, или секој производител си го планира колку може да сработи, толку и си пријавува, ако пријавите да речиме, ве, јас сум производител од 3 хектари, работам тутун, просечно да ги земем по 180 килограми, негде од 5 до 5,5 тони тутун произведувам, а договор имам случајно исто и за оваа година и минатата година за 2 тони. И сега јас тој 3 тона вишок, ми го водат како вишок, не може да ми биде вишок, затоа што во моментов го дадев јас тутуно, немам вишок, али кога ќе почнет откупот, нормално пак ќе бидам со 3 тона вишок. Тие проблеми се најголеми кај нас во нашата општина, мада и во градов или општо за низ цела држава. Договори ти викат колку ќе имаш договор, толку ќе предадеш тутун. Се согласувам јас со тоа, но дали имаме ние друга екзистенција освен тутун? Значи, ние не работиме ништо, само од тутун живееме и сега ние не можеме да поминеме годината со 2 тона тутун по цена од 150 денари, тоа се минимални 5000 евра за да произведам јас 2 тона тутун, мене ми се малку 3000 евра. Која куќа, кое семејство поминува испод 500 евра основни трошкови? Дали имаше во Обштина Долнени? Верувам дека и во Прилеп, но еве за Обштина Долнени, бидејќи јас имам таков податок, тутунопроизводители кои што воопшто немаа никакви договори за производство на тутун. А тоа е, тоа ќе подсетам дека се коси со законот. Во Обштина Долнени, па да не претвараме, но 20 до 25% се без договори, без никаков договор. Зошто? Па се соочуваат со едни проблеми. Или доволно немаат земјиште на нивно име, кај што треба да пријават за да склучат договор. Или кај нас малку таа работа е позатаена, доколку почини родителот земјиштето, не го средиле правно, под наем си земат, тој што му е дава нивата под наем, не му дава договор за закуп. Од такви причини не може да склучат договори. Произведуваат тутун се со снајдување на пријатели, на роднини, али и сега гледаме тоа дека повише не функционира. И сега ние, значи, јас сум свесен и сите треба да се свесни, значи, подобро да не го садат тутуно, затоа што, како што информираат, без договори, не може да го предадат. Ама да кажи ми што да прават сега тие луѓе. Така, бидејќи нема алтернатива за тутуното. Па, информациите одат така и со договор, нема алтернатива, камоли без договор. Тоа е, значи, многу тешко. Да се вратиме на барањата. Бидејќи конкретни се и прецизни во однос на исплатата на субвенциите, ова е комплексна тема на која што ќе се вратиме повторно на договорите и новите договори, но имате конкретен предлог како да се реши исплатата на субвенциите и на таков начин колку толку да се ублажи тој проблем околу достигнувањето на една задоволителна или доволна просечна цена на откупот на тутунот од минатата година. Повелете. Нашите барања што ги упативме на адреса на премиерот, на адреса на министерството и до сите политички партии и учесници во собранието на Република Македонија беше да министерството не дозволи да се случат помали количини од прошлата реколта, што значи дека барем тие 23 милиони 200 килограми кои што беа во прехоната реколта да се задржат, ако е тоа можно, прибидејќи со кратење на договорите ќе се створат дополнителни проблеми, а допрва ќе ги увидиме тие проблеми, беше да се покачат цените по класи до 25%, исто така беше барање за субвенција по 90 денари по сите класи, ете така на некој начин да се ублажи ценовниот шок што го претрпевме оваа година, а за тоа има предвидени пари во буџетот. Тој документ се изработи во соработка со Сојузот на тутунски здруженија, каде што целосно е разработен и од кои ставки во Министерството и во владата ги има овие средства. И едно да речем како барање кое што, ете така, во интерес ќе види на тутунарите, но нема да загубат компаниите, тоа е долно среден лист, без мани оштетувања, да влезе во втора класа. Ако знаеме фактот дека тој индустријски влегува во прва класа кај комбинатите, ти нема што да загубат од тоа, меѓутоа ние тут натече добијаме. Сега тој тутун оди во трета класа. Значи, и едно исто така барање кое што
Може да ја подобри ова ситуација со намалување на договорите, беше да се направи еден, да речам, нов пресек за производство по декар од сегашните 180, барем на 220 килограми, така да горе-долу да се зголеми тој и таа количина на килажа што ќе биде по договор. Јас би рекла и реално, затоа што на вистина се произведува повеќе од 200 килограми по единица површина ако земеме декар. Дали во однос на, еве да се вратиме на субвенционирањето, имате ли некакви информации до вас дека можно е во тој дел да има некакви измери, барем за исплатата на субвенциите од минатата година и со тоа, како што рековте, да се ублажи тој ценовен шок? Има ли некакви информации дека се движат работите во позитивна насока во тој дел? Повратен одговор од владата немаме, нити по министерството. Ние побаравме да се организира една јавна трибина со сите чинители и фактори во држава во однос на тутунската индустрија, тука да се вклучи и науката и катедрата за тутун од Земјоделскиот факултет во Скопје, институтот за тутун, каде што отворено ќе се поразговара за овие проблеми. Привидејќи, како што знаете, тутнарите се една категорија која што не може така лесно да се преориентира на друго производство. Значи, владата мора да најде начин и форма како овие тутунари што ќе останат без договори, а ќе останат доста во ова речем нова реколта што ни престои, да веднаш излези со програма, проект, што да се пренасочат овие тутунари, што да работат, за да не ја изгубат реколтата. И еден апел, да речем, до сите тутунопроизводители, да ги намалат количините што ќе бидат без договор. Еве, видовте, сведоци сме како тој тутун во држава се откупи по 1 евро по килограм. Според некои информации кои што следува за новата реколта, тој тутун ќе остане без субвенции. Значи, вишокот на тутун ќе се откупува без субвенции. Така да и самите тутунари да се преориентират на други култури, меѓутоа во тој процес да помогни владата да излези со програма каде што ќе се реши во кои реони, во соодветните општини каде се произведува тутун, која култура успешно може да се одгледува, за која култура ќе биде исто така да биде субвенционирана државата, да има загарантирани цени, да има загарантиран откуп, за да не влеземе ние во сфера да лутаме, па да правиме дополнителни проблеми и трошоци. Знаете, тутунарите не располагаат, или земјоделците не располагаат со многу средства, тие своите финанси ги обезбедуваат од реколта за реколта. Ако не произведат и продадат реколта, тие новата не можат да ја започнат. А веќе е започната. А веќе е започната, да. Според вас, какви се информациите за исплатата на субвенциите, за тоа што неофицијално има информација дека ќе биде во мај, но може би ви имате некакви други информации? Исплатата ќе биде во месец мај. Пред неколку дена имаше изјава на директорот на Агенцијата за финансиска поддршка и рурален развој, така да тие субвенции на место во април се поместија во месец мај. Уште една загуба плюс за тутунарите. Ние тие пари ни се повеќе од потребни, пребидејќи како што кажавме претходно новата реколта започна. И ако овој вишок на тутун што сега се откупи, кој започна 17 март, наместо да помогни во процесот на откупување на тутунот, фактички сето тоа се организира колку да се пролонгираат субвенциите. Еден месец пролонгирање на субвенциите за нас е огромен период. Така да, наместо да добиваме две добра, ние добивме две зла. Општина Долнени е позната по тоа што на Балканот по според бројот на жители произведува најмногу килограми на тутун. Тоа значи дека традиционалното производство на ориентален тутун во оваа општина е основна екзистенција за населението. Еве, предпоставувам дека со поколенија кај вас во семејството се произведува тутун. Еве да кажеме лично од ваше искуство, да споредиме како беше порано, кога се живееше во некоја друга држава, зборувам за социјалистичка Југославија, имаше ли тогаш, се сеќавате ли тогаш, имаше ли вакви проблеми? Како може да се прилагодиме и да дојдеме до тоа ниво, за да државата не се меша толку, да помага, да речем, и во однос на правилниците, и во однос на законите, а тутунопроизводството да биде чисто комерцијална база?
Значи се сеќаваме многу добро, сепак сме во возрастните више влезени, негде 45-46 години сум. Се сеќавам кога моите родители работеа тутун и тутунот го носеа во кошеви и со магаре. По моје мислење и разликата тогашна и сегашна е огромна, затоа што тогаш се работише и се знаеше. Доколку ти пишат покана за предавање на тутун на тој ден и си знаеш дека на тој ден го носиш. Мада производството е разликата огромна, тогашните да речим 800 до 900 килограми или сегашни 2 тона не можат да ја покријат таа цена или тие пари што тогаш моите родители ги земале. Најголемиот проблем е кај нас сега што и со толкава производство, јас како единствен тутунски комбинат го паметам, дури и пари и механизација нудише самиот комбинат да ги отплаќаш 10 до 15 години. Памтам и луѓе кои што куќи имаат направено и ден денеска живеат со финансирање тутунскиот комбинат, тие куќи се изградени. Ние сега, ако разликата тогашна и сега ја гледаме, амбалаж за пакување не можеме да се снабдиме од комбинатите, камо ли нешто друго да побараме. На што се должи тоа? Дали сметате, бидејќи од купувачите отворено, кажуваат дека немаат толкава потреба од тутун? Велат дека на берзите во светот, тутунот, цената се снижува, побарувачката е помала, а особено во изминатава година. Што мислите вие, како овој проблем да се реши? Значи, таа информација што тие кажуваат, може би поискусни се од нас тие за таа работа, но нашето искуство не кажува така. Прибидејќи затоа што и ние со таа дејност се бавиме и ние си имаме некакви си информации. Кај се движи тутунот, каде завршува нашиот тутун, како се продават. Контактираме и ние со странски лица, знаеме дека секој го барат нашиот тутун. Нашиот тутун во светот е незаменлив. Така да се другото што се купува, треба да биде после нашиот тутун, македонскиот тутун. Ние таа количина што тие имаат потребата во светот, не можеме првин да ја произведиме во нашата држава. Откупувачите каков модус си најдеа, не знаеме од кои држави си го снабдуваат тоа што треба да биде така, да испадне дека нашиот тутун им е непотребив. Се согласуваме со тоа, ама да не заборавиме дека кога нив им треба тутун, има потреба од тутун, тие знаат да купат и на договор од 500 килограми да ти купите 5 тони. Да, така беше пред 5 години. Чина. Пред 2-3 години, ја и знам. Значи, истите откупувачи се, истите компанији се, по кујчи ке што шетале, дури тутуноше од четврта класа, го пишувале во прва класа, само за да ти го земат целокупниот произведен тутун. И сега тоа преку ноќ да се скрати не е можно. Каде може да се најде решението за да може во однос на тоа колкава е побарувачката на тутун, не, сега зборувам како пазарна категорија тутунопроизводството, вие како тутунопроизводители да седнете на една маса без посредство на никој друг, за да можете да се договорите колкава е потребата и што вие можете да произведете. Можете ли вие тоа да го направите со откупувачите? Сега зборувам, ви се обрекам од позиција на луѓе представници на тутунски сдруженија кои што еве цела година има проблеми да решаваат во однос на производството и на откупот на тутунот. Можете ли вие директно да се договарате со откупувачите? Ние затоа што очигледно довербата ја нема. Како да се врати довербата помеѓу овие пазарни чинители, откупувачи и производители? Таа доверба очигледно дека годинава се изгуби. И ако сојузот на земјоделски здруженија требаше да ги представува тутунарите, ете така да речам, да ги заштити на некој начин од страна на откупувачите, тоа не се случи, затоа и се формиравме ние како здруженија и ќе бараме активно да се вклучиме во сето ова, да речам, во селиот овој процес. За ова тема мора да се зборува. Не сме да ни се провлекуваат проблемите и во наредната реколта. Доволно беше ова реколта измината и со се што се соочивме со неа. Дека потребата е намалена на светско ниво, може би е намалена, меѓутоа не е до такво ниво да драстично кај нас килограмите се намалат. Ете, ние не сме доволно информирани, измената на законот за тутун, за, да речиме, за увоз на
ориентален ситнолистен тутун која што се донесе во 2019 година, според некои тврдења на луѓе што се поупатени во оба област, го направи проблемот со годинашната, да речем, откупна реколта. Ако толку владата сака да не заштити нас како категорија на граѓани, која што 30.000 семејства се занимава, тоа не е мала бројка, треба да го врати во најмала мера старото законско решение, каде што не беше дозволен тој увоз на тутун. И мислиме дека со изнаоѓање на уште еден откупувач од страна државата, кој што ќе внеси дополнително, да речам, конкуренција меѓу откупувачите, ќе се намалат овие проблеми за приоткуп на тутунот. Што спомна Еджевит, од претходните години, кога комбинатите имаа потреба од, да речем, по големи количини, не беа никакви проблеми, законски процедури, ни малце договори, ни луѓе без договори, се откупуваше се на пазарот. Ете годинава се случи да за прв пат, може би не од законот за увоз, меѓуто ние имаме право да се сомневаме дека токму тој закон за прв пат ни донесе проблеми во оваа реколта. Јас би рекла како забелешка, не достига транспарентноста во однос на овој дел, затоа што доколку институциите беа потранспарентни и откупувачите, не само институциите, може би немаше да се изгуби до толку довербата меѓу вас, за да може да се приврши откупот на тутунот и да се започне со новата реколта. Јас сега ќе го замолам Никола да направиме мала музичка пауза и продолжуваме понатаму, затоа што имаме и прашања од нашите следбеници на Facebook фан страната. Исто така, ќе ги повикам сите оние кои што сакаат да се вклучат во разговорот на телефонска линија, ќе можат да се јават на 076-802-595. Бидете со нас. Прекинуваме музичката номера, бидејќи имаме слушател на линија кој што се јавува за прашање до нашите гости. Повелете, представете се, имате ли прашање до гостите? Добар ден, Никол Чејанев од Община Конче се јавува, но прашање до Мирчевски. Како можеме ние да се организираме лично тутунарите и да се потикнеме, сега за сега е многу катастрофална работата? Може ли да се договориме средба, некоја во Конче, некој да дојдете, некој да се организираме тука, оте се грабеш големе во Конче? Значи, обрска со законот за тутун,
треба одмај да се смене законот, да се донесе закон за тутун, да се намали увозот за тутун, па ние по-добро да, да го посираме нашиот тутун. Вака, Министерството одмах треба да ми одземе лиценци на приватните компании, затоа што ова е голем гражбеж со Министерството. Се договараат они, најверојатно. Одмах треба да ми се земе на сите компании лиценцата и да се донесе закон за тутун, од тоа да се склучуваат договорите. Сите договори треба Министерството да ги поништи сега за сега што се вклучени. И друго за договорите. Како може, јас сум земјоделец веќе 10 години, 4 член со семејство може да произведе 4 тона до 5 тутун. Од 5 нагоре и 10-15 тона тоа е веќе бизнес, приватен бизнес. Тоа мора, мора да се намали тоа. А се намалуваат договорите кај лица што живеат само од тутун, имат 800 килограма, му се кине договорот. И како е тоа можно? А на 15 му се склучува на некој за бизнес да прави со тутунот, а земјоделците со 800 кила што имаат и 600 се кине договорите. Ке може ли ми чиски да ме одговори на тоа некоја прашање? Да, во секој случајно јас би ве запрашала, рековте дека барате државата да ги укине лиценците за откуп на тутун. Според вас, кој би требало да откупува тутун во Македонија? Па, нека ни дозволат слободен пазар, нека ни одложат. Не можат со них да се договорат слободен пазар, нека ни пружат. Државата нека ни пружи слободен пазар. Па ние самите да се организираме и да се снавагиме како можеме. Ова е голем грабеж што се направи ова година. И сега за сега договори се склучуваат само по партиски линии некои со пријателци и така луѓето са во голема паника. Тук овај конешки окрај живееме од тутун. Мислам, се знае оти некој произвед 800 кг и му се кине договор. Зашто? А некој има 3 тона, 5 тона нагоре, му се прави договор. Тоа не е во ред. Државата, Министерството мора да застане зад нас, за ове. Да, дали сте вие производител на тутун, колку години да. И како годинава ја оценувате состојбата во општина Конча? Јас сум производител веќе 10 години, сум 45 години, до сега произведав до 2-2,5 тона тутун, сега ја 2 година произведав 2,300 и така да сега ми се намалува, има случај договор само со 1500 кила, од една фирма ми го намалија договорот, сека ми го намали. Односав еден тон, се рече тутун, ми го скина договор. И сега немам, не ми прават договор таму и така да не сум задоволен. Мојот тутун се пана по 156 денари и така да не сум задоволен од проценката на класа и голем грабеж имаше на килажата, мислам, се кратеше ненормално, не знам како да ти кажам. И луѓето гледа само да го дадат тутунот и немаше никаква ни комисија, ни здружение, ништо. Никој тутунар не застана никој оваа година, ништо. Никој не застана. Јас би ве запрашала, да. Во општина Конче, освен тутун, да? Може ли нешто друго да се произведува? Па вака, јас се јавам одно риско планинско место, 800 надворска ми сочина сме 8, горни рипови се вика, под општина Конче спаѓа. Мислам, во нашето село, освен тутун, и дрво, и камен, не може наводнување и садиме повише декаража, например, долните села си имат наводнување, некоја може да искрат повише килограми на тутуна. Кај нас, ако не заварне, на такво место сме, а може нечески да е запознат од Община Конче, нека праша, ако има некои пријатели таму, да праша Горни Липови кај се наоѓа, селото Горни Липови, како тутун може да произведе. Оти ние сме на Рицко-Полински места и може да биде многу квалитетен тутунот. Нема кај нас роси, не паѓа, така сме повише на високо место и така да имаме квалитетен тутун. Во нашето село имаше многу квалитетен тутун. Околу 20 тона се произведат во нашето село, сме 30 домакинства и сега, за сега мајите почнаа да бегат и мислам дека и вај година ке дистина фамилија нема да са тутун, оти не се испаќа, оти многу декаража сееме, а малко килажа вазиме, а по-квалитетен тутун имаме и така да го преценуваат нашиот тутун со конечки, оти таму со другите по-надолениски цени. И така не сме задоволени од цената и државата, ако не застане малко зад нас да не заштити, мислам дека размислувам и јазвике со фамилијата да
си тајра вечерене, која е така да, не знам, ова гранка, така да е утината, ама ако сака државата може да стави некој ред, како да кажам, некој ред, е претвоно напоменах дека има луѓе што пакеа таргати во Прилеску и во Конче над 10 тона извадат тутон, тоа веќе бизнес, тоа веќе не е дозволено, мислам. А да, јас себе ученици имам два, едното на факултет, од тутонот мора да го очум, е, ако не е тутонот, нема што. Да. А еве, сега ми се кине договорот. Зашто ми се кине договорот? А на некому се направил 6 тона, 7 тона во Конче, што може и пипер каде изводи, зел каде изводи да продаде, а јас ми се кине од 1 тон, ми се кине, вика, не те следова, а сам го исполнил килажата на сека, а сега, вика, не може да се... не може вика да, да стучиме договор. Добро. И така мечески го молам да инвестира средба со министерот, сите договори да се, да се сопрат, да се поништат, закон да се донесе и така да, ако може некоја да се помогне, да се организираме и така, иначе ова е голем градеж, беше бајо ден за тутунарите. Ви благодарам за... осет... Ви благодарам за јавувањето, одговорот ќе го слушните, прашањето е упатено до Мирчевски, секако и до Ајдаровски. Останете, слушајте програмата на Радио Пела, сигурно ќе има одговори на овие прашања. Повелете со одговори на прашања. Поздрав, поздрав. Благодарам на производителот Обштина Гунче. Јас присуствував обште Гунче на почетокот на протестите, да е така... се со цел да ги охрабрам, таму беше исто тешка ситуацијата, меѓутоа беа на некој начин, да речам, луѓето со доза на страв, со доза на резерва да се организира некој протест, па бев ги посетив, стварно станува збор за квалитетен регион кај што се произведува на вистина квалитетен тутун и жалосно е тоа што се случи во оваа година, каде што на вистина тутун за прва класа се превзе до страна од купувачите во трета класа, со како и секаде, меѓутоа кога станува збор за квалитет, тоа најмногу боли. А познати се во општина Конче дека се производители на навистина квалитетен тутун. Во однос на договорите, јас не знам, му благодарам на гледачот, ако мисли јас дека имам толкава моќ, па можам да договарам средби со министерство, јас одамна би го решил овој проблем, се во интерес на тутунарите. Сите апели, сите мои молби се во начин на изнајдување да, што така да речеме, еден полесен пристап до институциите, да имаме во однос на договарање, во однос на решавање на проблемите, во однос на договорите, ете, јас сум еден од тие што годинава, да речем, ради протестите или ради, ете, така, најекспонирам во оваа ситуација со тутунопроизводството, ги изгубив договорите во тутунскиот комбинат и мене од 6 тона договори, веќе тутунскиот комбинат не ми случи ниту 1 килограм, останав со 1000 килограми во комбинатот на Пашовски, така да навистина треба да се регулира ова материја, да оние вистински тутунопроизводители што екзистират само од тутун, да има предност при склучување на договорите. Се сложувам, не е забрането секој да произведе и засади тутун, меѓутоа државата мора да најде начин како акцент да дај на оние навистина само што живеат и екзистираат од тутун. И нема друга алтернатива заради пределот во кој што живеат. Так, так. Е, сега има едно прашање, еден коментар кој што е во врска со оваа тема. Наташа Илиевска вели како на некои поединци му е дозволено да се направат договори за нова реколта за 20-30 декари за некој што нема леп да јади, ни за 2-3-4 декари, жално и срамно. За Народецов, од толку здруженија никој ништо не успеа да среди, а не бива така, се тоа појде на време губење и така натаму. Веднаш да се преземе и пронајде начин да му се возможи на луѓето барем до 5 декари да може да се направат договори. Во тој дел е, значи, сепак, она што го напомена и господинот од општина Конче, дека сепак треба да се направи разлика. Оние кои што произведуваат тутун до определена површина или до определени килограми да се третираат како земјоделци поединци. Од друга страна се тие кои што склучуваат договори со големи површини, во тој дел би рекла веќе е бизнис. Дали господине Ајдаровски се сложувате со ова, бидејќи навистина
доколку се произведува едно семејство, произведува 1, 2 или 3 хектари, во тој случај е потребна и дополнителна работна рака, што значи дека станува збор за фирма која што ќе ангажира и работна сила, тоа значи и плаќање на давачки кон државата, но во секој случај државата би била тука да направи одредени измени и во тој дел, за да може да се регулира подобро на каков начин и колкава површина ќе се засади тутун и како се произведува на крајот на крештата. Значи, нашите информации се согласувам, јас и со гледачот од Конче, се согласувам и со прашањето. Нашите информации кажуваат дека се случува во 21 милион килограми случајни договори, 1 милион килограми се, мислам, безпотребни, така пишани. Вистинските тутунопроизводители не може да си пишат ни 2 декари, а камоли 10 или 15 тони. За производството на тутун секој си планира толку колку што може да се сработит. Доколку сакат да работи вишок, да кажем, еве, од 5 тона просек нагоре, 4 члено семејство, не може да сработи, а сакат да произведе 10 или 15. Нека се, има и земјоделски фирми, што се бават со тутун, регистрирани си се земјоделци, си плаќат тие сите обврски кон државата, и не е ништо спорно тој да произведе 10 или 15 тони тутун. Но проблемите се овдека следни. Значи, ние сите сакаме, сите бараме, ама некој да ни го реши проблемот. Ние се соочиме со сиот народ и гледаме сите коментари и читаме сите коментари. Одејќи по сие, по тие сите институции, останавме, како што кажа и колегата Мирчевски, самите ние себе без договори, сите мислат дека е моќта во нас. Моќта е наша силна, доколку народот е со нас, доколку не поддржи народот. И ги бараме, како производителот од Конче има проблем со договори, истиот проблем ги имам и јас. И сега тие сите мислат дека ние имаме склучено договори, а тие другите сите останале без договори. Напротив, ние најмалку имаме договори. А сакаме сите да направиме, да застанеме, јас сум првиот истиот што се согласувам со господинот од Конче, да се поништат сите договори. Исто сега, ќе ни испадна нас 6 милиони вишок на тутун. Нека донесе некоја друга компанија која што има заинтересирани компанији кои што би отвориле бизнес во Македонија да окупуваат тој тутун, или во спротивно нека ни дадат слободен пазар, ќе се снајдуваме кој како знаеме и умеме. Мене не ми е јасно тоа слободен пазар, јас пак ќе прашам едно конкретно прашање. Дали вие, како тутунопроизводители, можете да се организирате во здружение, не знам како, фирма, сами да си барате пазар на тутуно. Тоа значи вие да откупувате, зборувам вие, множина, одреден сојуз или одредена фирма која што ќе застане зад вас и вие да можете да настапувате како откупувачи на тутун во Македонија. Значи, тој слободен... Има ли и такви размислувања? Тој слободен пазар е исто како сега со овие социјални мрежи, значи контактираме со светот секој и секој може да контактират. Заинтересирани за тутун од Турција има многу. Јас имам информации дека турска компанија сакаше да влезе во Македонија да го купи тоа што го водат вишок на тутун, но кај нас критериумите се малку потешки за да влезе во таков бизнис да му пуштат да купува тутун. Доколку сме ние на слободен пазар, секој би нашол компанија под 1 милион, 2 милиони, 3 милиони килограми. 2-3 компании такви, така да другите после ќе останат како пред неколку години што молеле за тутун, пак да молат, но не дозволуваат да се купуват. Одма ќете земи, треба договори, треба лиценци, и сега тие не може да ги спремат, тие документи не му дават првин да влезит. Овие се заокружени 4-5 компании кои го прават бизнисот и си го прават бизнисот течно, си се договараат власт, сојуз. Сметате дека е таков договор, неформален? Значи, тој договор си го прават тие меѓу себе и си течи така. Ние информациите наши беа дека вишокот на тутун ќе се купи на 4-та класа. И ние тоа го знаеме пред 3-4 месеци. И испадна дека е така. Има прашање од гледачите. Јас се обидувам сите прашања да можам да ги презентирам. Тони Богески прашува да се предложи во законот за тутун враќање на производството на крупнолисен тутун, што сега го увезуваме. Се произведуваше во Могила и Могилско и во Кривогаштанско и Прилепско, би рекла, бидејќи јас сум сведок дека се произведуваше, но сигурно има 30 години. И така да се релаксира производството на ориентален ситнолисен тутун, но тука да напоменеме дека
не зависи тоа од некаков предлог, туку зависи од компанија која што би била заинтересирана за да прави договори за крупнолисен тутун. Што мислите вие за ово, ваши коментари? Се произведуваше доста на големо крупнолисен тутун. Сведоци сме тутунскиот комбинат за своите потреби на огромни површини. Произведуваше во Битолско, кај што уште, да речам, до пред некоја година беше застапен крупнолисниот тутун. Од кој причини се укина, не знам, дали ниската откупна цена, дали компаниите си најдоја увозен тутун поевтин од надвор. Меѓутоа, не дека како поднебје Прилеп и Битола не вада тутун квалитетен, едноставно некои интереси преовладаја да тој тутун се напушти и се исклучиво зависиме од увоз на тутун. Тој тутун се употребува за цигарните фабрики, меѓутоа е во вакви години кај што ќе се намали оренталниот тутун за производство, можеше еден таков вентил да се испушти и низ тој, да речем, тутун крупнолисен, кај што имаат луѓето услови и се уште, како што кажав, има печки за сушење на тој тутун, да сушари, да се намали, да речем, таа гужба сега што ќе се створи, привидејќи према нашите информации, без разлика што овие 21 милион килограми по договор ќе ги определи државата, мислиме дека повторно некои си 3-4 милиони ќе се произведат вон договорите, кои што тутун ќе прави проблем на овој што е со договори. Сите комбинати кога знаат дека на терен имаат вишок на тутун, нема да одат со цени кои што навистина треба да ги заслужуваат тутунарите. Според вас, која е реалната цена која што треба да ја има тутунот во Македонија? Зборуваме за реална цена, со оглед на трошоците, на живот, стандардотно и се она што се вложува во производството на тутун. Повели. Значи, реалната цена, просечна да ја земиме, испод 200 денари за минатата реколта, не смееше да бидит, но бидна. Ако прашаме зошто не смееше, затоа што ние имаме голем влог во тутунот за да го произведиме. Ако ја гледаме разликата на горивото, ќе растигна до 58 денари. Сега за 3 хектари земјиште да работиш и за тутун да насадиш, мислам за нас е таа многу голема, висока цена, која што ние не можеме да издржиме. Препаратите во аптеките се со 30% поскапи ова година, за разлика од минатата. Сето нагоре оди, тутунот отиде надолу. Сега ние, за да произведиме друг тутун, нас ни требаат средства. И сега, за наредната реколта исто, за ова 2021-2022, доколку тутунот падне испод 230 или 240 денари просечна цена, значи дефинитивно 80% ние сите треба да се откажеме од тутун. Би ве запрашала во тој дел, бидејќи рековте во неколку наврати дека имате информации и сте во контакт со лица од други држави, било тоа да е Турција или Албанија, соседните држави каде што се произведува, колку е таму цената на тутун, на оријенталниот тутун, овој сличен на нашиот тип Прилеп? Значи, колегата повише информирање за тие работи, али наша проценка испод 240 или 4 евра по килограм не е никаде. Моите информации била дека просечната цена зависи од субвенциите во државата, преведејќи поинаки се регулирани субвенциите во соседните земји. Ајде, во Турција изминатата година владата даде огромни субвенции за да субвенционира извоз на тутун, се со цел за да се амортизира, да речам, пазарот на светско ниво и побарувањата. Сакав да кажам, да се навратам преска, пошто рековте дека се во дослуг од купувачите, Сојузот и државата, сведоци сме дека во изминатиот вишок, да речам, откуп, вонреден откуп на тутунот, државата откупи 700 тони. Ако сакаше државата да проценува реално, требаше да има реална проценка, не да се сведе на исто ниво со приватните откупувачи. Значи, ако сакаше државата е така да го поттикни барем и заштити тутунопроизводителот, државата имаше можност тие 700 тони преко тутунскиот комбинат да ги откупи на вистина по реална цена и со реални одбитоци. Пред неколку дена владата му одобри на тутунски комбинат 100 милиони денари,
од кои 70 милиони денари тутунскиот комбинат исплати за овој, да речам, вишок на тутун, што значи државата тутунски го награди со 30 милиони денари за успешниот извршен, така да речам, грабеж врз тутунарите. Која е ова разлика од 30 милиони денари, која што е доби тутунски комбинат и зашто ја добија, да се запрашаме јавно? Ако самиот директор на тутунскиот комбинат Кире Станковски каже дека со 70 милиони денари е исплатата на вишокот на тутун од страна на тутунски комбинат. Мораше да најде државата начин и форма да ги заштити тутунарите, приведејќи станува збор за околу 100.000 население и ова население, да речам, во изминатава реколта се сведе на раб на екзистенција. И впрочем, и целокупното земјоделие, ако земиме како податок во ова тешка година и со пандемија и со економска криза, крахира едноставно земјоделието во сите гранки, не само во тутунопроизводството, туку крахира во сите гранки. Дали немањето на реална стратегија, дали немањето на желби да се реши овој сектор, или не знам, несоодветни кадри во институциите, не знаеме која е причината, меѓутоа сведоци сме дека на терен земјоделците се соочија со навистина катастрофална година во сите земјоделски гранки. Но тука сте вие, рековме, бидејќи ова е нова генерација во земјоделството која што мора да најде начин за да ги заштити своите права, да најде начин да се создаде стратегија за да може да се оди напред, затоа што не смееме да се предадеме. Тоа е единствената наша екзистенција. Има едно прашање. Мемишов прашува, поздрав до екипата, дали што се откупи вишокот тутун кој го зема четврта класа, ќе има субвенции. Имате ли информации за ова? Че има субвенции за ова реколта. Нашите информации, секако што кажав и предходно, дека за наредна реколта можно е овој тутун да не спаѓа во субвенцијониран тутун. Тоа е она последната класа? Не, вкупно вишокот на тутун, вишокот на тутун изгледа че нема да биде субвенциониран од страна на државата. Има едно прашање од Николче Илиевски, кој што повеќе бара коментар од колку прашање. Дали не мислите дека за оваа катастрофална година директно влијание и зад кулисни игри имаат изјавите на премиерот и министерот за финансии за продажба на тутунски комбинат како загубар и покрај тврдењата на директорот на комбинатот и министерот за земјоделство дека комбинатот е во добра и стабилна финансиска состојба? И второ прашање, знаејќи дека тутунски комбинат тутунот од продолжениот откуп го купуваше за државата, која е постигнатата просечна цена на тој тутун? И трето, која носи најголемата вина за оваа катастрофална реколта? Повеќе се коментари од колку прашања. Би рекла, овие прашања ќе ги упатиме на вистинското место, но можете да дадете коментари за ова. За тутунски комбинат како државна компанија воопшто не треба да се размислува да се продаде на, да речем, приватен партнер. Прибидејќи ја видовме во ваква тешка катастрофална година, тутунскиот комбинат излезе прв на престрел со откупување на, да речем, килата договорено Далија Табак. И најмногу откупи тутун во како вишок, што значи дека како беше сето оставено на приватниците, може би уште повеќе дополнително ќе се создадеше, да речем, вишок на тутун. Така да тутунски комбинат како државна компанија и самата држава треба секогаш да го чува како вентил, ради што преку него може да се регулирате, така да речем, на некој начин тој вишок на тутун. За поднос на цените во тутунскиот комбинат, за вишок на тутун, како што знаеме сите, отприлика некаде 80 денари се движеше просечната цена, меѓутоа тука ако се земе фактот дека се откупуваше со 20% одбиток, таа цена некаде отприлика би дошла за 1 евро килограм. Јас повторно ќе предложам мала пауза да направиме со музика, доколку има јавување од нашите слушатели и следбеници на Facebook фан страната на Радио Бела, можат слободно да ни се јават, да се вклучат во програма. Исто така можат да остават и своји коментари, прашања во инбокс или пак во коментар, но доколку сакате на телефон да ни се јавите, тоа можете да го сторите на 076-802-595. Со нас тука се Игор Мирчевски и Ерджевит Ајдаровски, ќе ме извиниш, Ерджевит. Разговараме за тоа што треба да се направи, кои решенија да се понудат за оваа реколта, новата реколта која што е веќе започната, да измине подобро отколку минатата 2020 година.
Не съм губитник, ти знай, не се предавам до край. Нема радяне без падане. Отвори душа, признай ми, що сме сега аз и ти. Пола моє во тебе, а пола твоє спіє во мене. Айде сега гушни ме, до небо дигни ме, црно і бело е се. Една вистина і една лага, і ако заедно сме, я збирам срекя, ти бираш тага, црно і бело е се. Добро і лошо ништо не ги дели, дай сега насмевни се. Денот не води, вонок і вели. Очи сега гледай ме, само ти ке найдеш се. Ajde, predaj se do kraj, za novo radjanje, so mene. Otvori duša, priznaj mi, što sme svega ja si ti. Pola moje vo tebe, a pola tvoje spije vo mene. Я збирам срекя, ти бираш тага, черно і бело е все. Добро і лошо ништо не ги дели, дай сега насмевни се. Денот не води, вонок і бели, црно і бело е се. За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден убав ден со Радио Пела. Секој ден убав ден со Радио Пела. Овој трет дел од разговорот би го продолжиле со она што беше од твоја страна, Игор, до премиерот Зоран Заев, упатено барање за да се исполни ветеното. Што значи тоа да се исполни ветеното? Кога беше ветено, на која средба беше од страна на премиерот и што ако тоа се постигне? Значи, ние први најпрво апелираме средствата од петтиот ковид пакет, каде тутунарите врегоја, наречам, ете така како категорија загрозена, во најбрз можен рок да ги изгласаат на во собрание и да ги, ете, колкави се тие 10-12 денари средства, се уште не знаеме, апелираме по производен и предаден килограм тутун, само на таков начин сите тутунари би биле, да речем, равноправно опфатени, а исто така, во текот на протестите, ние знаете дека одржавме една средба со премиерот, која се одржа на 24 декември, во просториите на владата, каде што имавме 3 часовна, да речем, така, дискусија за околу просечната цена, која што ние во тој момент ја баравме 200 денари, меѓутоа премиерот и министерот кој што беше присутен на земјоделие на таа средба, уверуваја дека во разговор со откупувачите
нив ги увериле купувачите дека таа цена би достигнала од 180 до 185 денари. На моје прашање до премиерот, што ќе се случи ако ова не се достигне ова цена, приведејќи како да работите на терен, далеко би биле ние како тутуно производители од оваа цена, која што и на крајот се заклучи дека 159 денари е поснатата цена. Премиерот даде одговор дека државата ќе најде начин и форма како да ја доплати таа разлика до 185 денари, зборувам за просек. Линеарно, не да не сватат тук наде дека тој што добил просек 100 денари дека ќе добие 85, меѓутоа како постигната просечна цена и како цена која што ете така премиерот ни ја вети, се некаде отприлика околу 26 денари, па го подсетуваме премиерот да најди начин како еве таа ветена цена во владата да ни ја обезбеди, да ни ги исплати тие средства, ете на некој начин да ни помогни. Сметате дека има механизми за тоа да се постигне? Во секој случај државата има механизам, ако сака да помогне, како што има за секакви инвестиции, да речам, и помош и пакети во државата, зашто да не ја искористи приликата и она што како премиер на државата го ветил и да го исполни, да се држи на зборот едноставно. Приведејќи така се памтат лидерите во државите, тие што се стојат на зборот се памтат како лидери, тие што не стојат на зборот одат во заборав. Јас би запрашала повторно за Долненско. Дали годинава, според ваши сознанија, еве има проблем со склучување на договорите, но рековме традиционално е производството на тутун. Според вашите сознанија, дали повторно ќе се засадат истите површини како и минатата година, и покрај тоа што има проблеми и со откупот, и со производството, и со склучувањето на договори, значи ли дека традиционалното производство ќе се остане повторно и според површините и според количината? Значи, колку и да сакаме тоа да го избегнеме, не можеме. Ние единствено живееме од тутун и работиме само тутун. Значи, може ќе се намалит, али тоа е многу мал процент. Има ли простор тука во однос на тие површини кои што се пријавени и оние кои што не се пријавени, да се направи една реална слика, колку може да се очекува за наредната откупна сезона, би рекла, затоа што уште лани пред да почне откупот, имаше одредени неофицијални информации дека според договорите 23 милиони килограми, па потоа излезе дека 4 или 5 милиони килограми се повеќе. Како да се дојде до реално сознание колку површини, колку количини да се очекуваат надвор од она што се бара по единица површина од 180 килограми, да се оди на 220 килограми? Дали, пак ќе повторам, дали да се врати стариот принцип од поранешна Југославија, кога мораш да се знае на таа парцела, си има точно знак колку, кој е производител и така натам. Потребни се ли контроли во тој дел? Контролите сите ги сакаме, да бидат и да се вратат, ама да важат за сите подеднакво. Значи, доколку ме контролира што работам и како работам, тоа што значи тоа што ќе го произведам и сигурно ќе го продадам. За количините, Општина Долнене отприлика околу 9 милиони, плюс минус 500 тони. Еве 8 и 500, 8 нека бидат. Но што правиме ако се погоди врнежлива година и тие 8 милиони килограми може да станат и 10. Ние работиме на отворено небо, систем за наводнување немаме и така да ние не можеме да дојдеме до точна бројка колку ќе произведиме. Нормално, моето планирање пример е 5 тони. Ако е сушна година, може ќе бидат 4. Ако е врнежлива година, може ќе станат 6. И тука ние не можеме да дојдеме со точни бројки, али ако се врати тоа социализмот, тоа би било... Подобро? Подобро би било за тоа што загарантирано е. Јас нема потреба да садам 3 хектари тутун, тоа ќе си насадам 15 и знам тие 15 колку ќе ми вредат. Македонија се памти време кога произвела 31 милиони килограми тутун, тоа било максимумот кој што бил произведен, но зборуваме пред сигурно 40, може би и 50 години, кога постоела само една фирма, откупувала и тоа бил навистина квалитетен ориентален тутун. Но за годинава дури има и предлог да се сведе на 21 милион килограми тутун производството во Македонија. Што мислите вие за ова? На каков начин може тоа да се ограничи? Постојат ли механизми за такво ограничување? И кој треба тоа да го направи?
Македонија во изминатиот период, според сите анализи, произведува околу 25 до 26 милиони килограми секоја година, што значи дека тоа производство е стандардно. Ете временските услови, привидејќи реколтата е Божја работа, може да придонесат плюс-минус од 10% намалување или зголемување. Да се сведе на 21 милион килограми новата реколта, што од старт, ако знаеме дека во ова реколта остана вишок 1 милион килограми, и во наредната, секако истиот тој процент би се, да речем, произвел околу 25 милиони килограми, што значи дека на пазарот ќе се појават реално повторно 6 милиони килограми вишок на тутун. Како што спомнав и преска, ако компаниите знаат дека имаат 6 милиони, тоа е огромна количина на тутун, да се разбериме, не станува збор за 6 тона или за 600 тона, 6 милиони килограми се на вистина огромна количина, така да сите овие, да речем, што се по договор количини, ќе страдаат со цените ради тој вишок на тутун. Вишок на тутун се произведува ради што луѓето немаат доволно екзистенција и нема што да работат во држава. Државата не му понудила алтернатива. Дали со вработување во компанији, приватни, државни, не знам какви, меѓутоа ете така нашле начин да заработуваат и да живеат од тутунот, и тие и во новата реколта ќе го засадат на истите површини. Не верувам дека би се намалил во мал процент, меѓутоа да се намали на 21 милиони килограми, тоа е моментално невозможно, доколку државата не превземе некои ригорозни мерки. Знаеме ние дека инспекторатот на времето во една, како што спомнавте, претходна држава, одеше на терен, тие ги уништуваше површини што се вон договорите, едноставно го штитеше договореното производство. Сега државата крепи некоја социјала, меѓутоа таа социјала оди на штета на тутунарите. Дека ако тутунарите треба да живеат од тутун, стварно треба тие што се што работуваат тутун да живеат, да речам, чесно од својот труд, а не да преживуваат, едноставно така да кажам. Јасно. Но ова што го напоменавте за претходната држава во Југославија, кога тие површини што не беа пријавени на вистина потоа беа уништени, истото беше и со крупнолисниот тутун, затоа мора да има. Имаме телефонско јавување. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Радио Пила? Да, повелете, во програма сте. Во програма, може со ова да кашо се овие. Да, повелете. Ве слушаме. Може. Телефонско јавување. Вие сте во програма, само да намалите, не знам од каде не слушате. Се јавува Джелјан Надзимовски од село Азовци. Повелете. Ало? Да, повелете, ве слушаме. Сакам едно прашање до Игор и до Еджевит. Повелете. Зошто господинот Мендес Томнаревски не се појавува на вакви емисии? Затоа што тој ни ги зема парите од здружението. Сакам појаснување. Благодарам. Ќе ви биде одговорено. Прашањето е до вас, но прашањето ќе биде и до Мендес Томнаровски. Ние ќе го поканиме да дојде во нашата програма. Во секој случај, во наредни веденови, може би наредна недела, секако, бидејќи има многу прашања и за него. Што мислите вие, зошто не се прави? Леве да ги запознам тутун производителите, бидејќи не се сите упатени, нашите ново формирани здруженија се финансираме ние од собствен буџет. Ние ниту сме зеле денар од тутунарите, ниту па имаме намера да, ете така, што ги викаме тие пристапници, бидат со некоја шланарина. Сето тоа ќе биде бесплатно. Точно е, сите средства по закон одат во сојузот на здруженија на господинот Мендес Томнаровски, и не се мали тие средства. Би требало, ете така, да одговори на сите овие прашања точно што се случи со оваа реколта и зошто, како легитимен представник, бидејќи така го назначува државата, ја мислам дека тој легитимитет одамна го изгуби кај тутунарите. Треба да одговори на низа вакви прашања, што се случи во оваа реколта и дали е тој еден речен како соучесник во овие настани. Поврзано со работењето на Сојузот на земјоделски здруженија, јас ќе напоменам дека во секој случај Томнаровски ќе биде присутен во нашето студио. Само да кажам дека
Ние имавме намера да организираме и дебатна емисија со поголем број на гости, но ситуацијата е таква со COVID-19 и затоа сме ограничени и за бројот на гости кои што ќе бидат во нашето студио. Во овој дел околу организацијата на Сојузот, вие имавте и предлог конкретен во смисла на тоа дека доколку вие би биле легитимен представник на тютюнопроизводителите, а не сте задоволни од оние повереници кои што стојат на вагите и ги штитат правата на тютюнопроизводителите, дека во тој случај нема да тютюнопроизводителот да ги исплати, да ги плати тие средства за Сојузот. Може ли тоа да се реши некако? Нашиот предлог е точно така како што го најавивте и вие. Доколку ние дадат довербата нас, ние ќе излеземе со нашите повереници на терен, кои што еден тутунопроизводител, ако еднаш се пожалит, тоа што значи не е задоволен од нашето представување на тутунарите. Доколку такво нешто се случи, никаква обврска нема да платит за тоа што ние го застапуваме како сојуз или како здружение. Воспротивно, во моментот функционира следното. Секој повереник што е поставен од сојузот, си ги браните интересите првин лични негови, после тоа си ги браните интересите на компанијата во таја кај што е поставен, да ги браните тутунарите. Ние со тоа не се согласуваме, затоа што од тоа такво функционирање сме стигнати до ова. Сите повереници информации си даваат на ценач од кој е дошол на ред, каков тутунопроизводител е, кој треба договор да има. Тие здруженија не ги бранат интересите на тутунарите. Тие си ги бранат првин личните интереси, а после тоа си ги бранат интересите на компаниите кај што ги представуваат тутунарите. Според вас, како треба тоа да се организира? Има ли потреба од повереници на вагите? Значи, потреба... Јас само ќе напоменам нешто, дека мислам, ова неофицијално, дека во Грција, тутунот каде што се откупува, нема повереници, туку се предава директно на откупувачот и тоа е чисто комерцијала бизнис, каде што нема потреба од застапување на правата на тутунопроизводителите. Како и дали на ваков начин треба да се реши? Значи, во Грција многу добро работа тамо, во Грција не може тутунот прва класа да ти го земи во четврта класа. Добро, зошто? Па затоа што таму постои закон и законот си се знае кој е. Таму функционираат инспектори, таму функционираат се и се што кај нас и инспектори да го викаш, еве, во одредниот откуп, тутун од прва класа со шифра Т1 го купува во трета класа. И инспектор да звикаш на кој нема никај да се пожалиш. Значи, разликата е огромна, од 280 денари цена прва класа ти го земат за 65 денари, значи ние бараме, сакаме све да направиме, реално нека си го цени, нашите протести беа за да нема четврта класа, но сите сме свесни дека произведуваме, ние мора да има и четврта класа, и четвртата класа таа што се носи класата четврта нека го земи, ама и оно што си го носи прва класа, нека си го носи прва. И сега, нашите представници во комбинатите се тука да не заштитат. Значи, доколку не се согласи повереникот, не може ценачот да ти дадит класа или таа класа што ја дава ценачот, ако повереникот не се согласи, не може да го земи картонот, пример, од прва класа во трета класа. Јасно. Значи, дојдовме до делот каде што според вас е потребна поголема контрола. Контролите се, значи, многу треба да бидат контролите тука застапени при предавање на тутунот, затоа што вака како што се купуваше оваа година, ако се откупуваат и наредната година, мислам дека 90% ќе го уништат производството на тутун, а не знам што би правеле ако го направат и тоа. А како што оди све што кажале направеле, така да јасно ние што би следувало за наредната реколта. Игор, што мислиш ти? Според нашиот закон за тутун е предвидено да има повереници на вага, меѓутоа погрешно е протонкува законот, предвидејќи повереникот е проценител од страна на тутунопроизводител и треба да ги штити правата на тутунопроизводителот. Повереникот не е таму, како што бевме сведоци во оваа година, да лепи картончина на пакетите или да ги товара пакетите во камион. Единствена работа на повереникот е да изврши проценка дали вистинскиот проценител кој е поставен од страна на откупно предпријатие е проценил во вистинска класа балата и дал соодветен одбиток. Во случај да се појави таква, да речам, разлика да проценителот на откупувачот дал несоодветна класа, тука е повереникот да реагира и да го заштити тутунопроизводителот. Тоа годинава изостана,
па да речам во 95% повремениците не си ја завршија како што треба работата и затоа сето се случи. Кои се механизмите кои што ги има сојузот се знае самиот Менде, можеше да ги искористи, меѓутоа не ги искористи и затоа се дојде до сетова. Ние сметаме дека како Менде, да речам така, ете, на некој начин истапеше како што треба во интерес на донарите, дека ова реколта ќе беше многу подобра. Меѓутоа не се случи тоа. Нашиот предлог за наредна реколта, доколку ние дојдеме како легитимни представници на донарите, да се воведе една клаузула да секој производител кој што не е задоволен од проценката, да не треба да ги плаќа тие 0,35% по килограм. Само задоволните тутунари да ги одделат тие средства. И сега доаѓаме до онај дел каде што сакам да пронајдеме одговор на прашањето до кога тутунопроизводството во Македонија ќе биде социјална категорија, третирано како социјален проблем или социјално прашање, кога веќе еднаш ќе треба да се оди кон тоа тутунопроизводството да се третира како комерцијала, што значи како и останатите земјоделски производи и се она комерцијално што се нуди на пазарот. Дали вие како тутунопроизводители, луѓе кои што традиционално со генерации се произведувал тутун и сте свесни на каков начин претходно се третирал и сега сметате дека имате сила и можност, бидејќи сега веќе влегувате и во организација, зборуваме за здруженијата во кои што членувате и сте представници нивни, има ли механизам како тоа да се реши? Може ли да се надмене таа социјална слика за тутунопроизводството, наместо да бидете вие луѓе горди на она што го работите и да представувате една категорија на луѓе кои што се, така речи, бизнисмени, бидејќи се своји на своето? Ние произведувавме, јас лично за мене, сум производител 20 години, јас произведував тутун и кога немаше субвенции за тутун. Цените треба да растат природно. Субвенционирањето е, да речем, една како би се изразил сега, да не биде ни во интерес на тутунарите, нити во интерес на државата. Самата држава ги воведе тие субвенции. Ете, едноставно, купување на гласови со ова категорија на луѓе. Популизам. Добро е да се даваат субвенциите, меѓутоа не на ваков начин. Субвенциите да се даваат стварно на вистински тутунен производители. Сега има некои најави дека од 2024 година ќе се даваат субвенциите по единица површина хектар. Ние знаеме што се случи со субвенции со производство на тикви, значи на ненасадени површини се зема субвенции. Само на ваков начин, на произведен килограм, може да се делат субвенции, на не поинаков начин. Меѓутоа, тутунот како цена треба да се достигне она што навистина заслужува. Кога ние би добиле некоја цена од 350 денари на субвенции, нема да ни требаат. Меѓутоа, ради што се цените на такво ниско ниво сведени, да не речам срамни, државата субвенционира се со цел, ете, популистички да делува и да третира како социјална категорија, а не како комерцијална од тутунот. Треба да биде производство како најтешка, да речем, гранка во земделието, чесна работа и достоинствено исплатена, да бидат тутунарите горди на своето производство и вредно да го продадат. Оти не джабе старите велеа тутунот е жолто злато. Се исплечал во злато. А сега годинава дојде да се исплати не во бакар, туку во тенекија. Една така, можам да кажам. Споредба. Да. Еджевич, што мислиш ти? Има ли сила кај производителите на тутун, овие нови генерации кои што вие ги представувате, да најдат начин како да бидете горди на своето производство и на она за кое што се борите цела година, а на крајот ќе бидете незадоволни? Може ли да се најде некаква алатка? Дали тоа ќе биде задруга, дали тоа ќе биде сојуз, дали тоа ќе биде здружение, можност да бидете како една сила, организација која што ќе може рамноправно со откупувачите да преговара за да се добие реалната цена и на крајот да се исплати оно што го произведувате. Значи, доколку не остават сами по себе да договараат производител и откупувач, мислам дека ќе се постигне договор, мислам дека ќе се на место да работите, ќе се дадат сето на свое место. Тие 450 до 500 илјади евра што се слеваат во сојузот, непотребно,
моје мислење, или доколку откупувачите се согласат да го проценуваат тутунот реално, нема потреба да има повереници. Тие 0,35 за некого значат многу и за нас, например, со поголема количина што произведуваме, тоа се пари. Има многу начини како ние да застанеме и да си работиме оно што вистински знаеме да го работиме, прибидејќи ние друго не знаеме да работиме. Може да се случи, да се направат и да се регистрираат земјоделци, фирми, но да биде сигурен дека во нештото што вложуваат ќе имат иднина за живот. Јас кај што дома ме гледаат од ноември месец до ден денес не сум застанат како се јас на мојот син да му речам земи ја ова истата работа. Да продолжиш и натак. Јасно. Веќе сме рековме на почетокот од новата реколта, расадо производството е во тек, има најави дека ќе има одредени средби. Според вас, кога би се случило тоа, бидејќи во смисла на измените на законот за тутун, кои што би биле евентуални, или па во однос на правилникот за проценка на тутунот, има прашања кои што се отворени и треба да се преговара. Стигнуваат ли до вас одредени информации дека можно е да се седне на една маса со ресорното министерство, откупувачите и вие како представници од сдруженијата, но овде и едно прашање што се однесува на вашата организираност како сдруженија. Рековме има 4 или 5 чина нови, сојузот на тутунски сдруженија како сојуз претходен легитимен представник се уште постои, тука и сојузот на земјоделски сдруженија кој што е во моментов легитимен представник на тутунарите. Има ли расположение кај сите вас, сите овие сдруженија да седнете и да најдете едно заедничко мислење за да се оди напред и да се решат овие прашања? Се што е во интерес на тутунарите, ние сме спремни да поддржиме и секаква средба која што ќе се организира, ќе учествуваме. Се со цел да се изнајда навистина конкретни решенија кои што ќе придонесат за, ете така да речем, регулирање на оваа сфера во позитива на тутунарите. Ние и со Стариот сојуз сме во комуникација, каде што, ете така, тие се во моментов по возрастни луѓе, па имаше и со ковид кризата, иначе требаше да се одржи средба и со нив. Меѓуто не е спорно сите сдруженија, нови, стари, било какви заеднички, сите да поработиме на оваа проблематика, да навистина најдеме начин како да се помогне на тутунопроизводителите. Приведејќи како што е сега ситуацијата, најголеми губитници од сета оваа реколта се навистина тутунопроизводителите. И поглед на цени, и поглед на случување со договори за новата реколта, значи во секој поглед, и мислам дека ова, ако не се дојде до таква една средба која што ние ја бараме, дека ќе се продолжи во новата реколта, ќе дојдиме со иста вака, па може би да речам и полоша реколта. Значи, ние апелираме ве до сите, еве навремено, расадите ни се направени, реколтата во теке, доволно се запознати да не биде старски кажано громот ведро небо. Еве од сега апелираме и кажуваме дека околу 5 до 6 милиони килограми ќе има вишок на тутун. Тие како што го нарекуваат, ние го нарекуваме производство, ние го произведуваме. Мислам дека има доволно време тие да се справат со оваа информација и да знаат кај е проблемот. Да се реши некако, бидејќи треба да влезе во системот. Значи, мора да се реши. Јас немам што друго да правам освен да произведам туту. Исто како вас сега, вие сте дојдени на работа, дали јас можам вас да ви наредам од 8 часа работни да ви решам на 3 часа и нема потреба поче да работите. Како вие би обстанали? Доколку ми кратите од килограмите да ги произведам, мене ми кратите од средствата за живот. Бидејќи рековме, нема друга алтернатива. Нема, значи, да има. Кој би сакал? Најтешката работа е да работиш тутун. Како сега ти? Младите деца во 12 сатот излегуваат чаршија, а ние во еден ги скориваме за наливно. Јасно. На крајот, заклучок, според вас, дали сте задоволни од се ова како прашања што ги отворивме? Има ли простори понатаму да се дебатира и разговара на оваа тема? И според вас, кои се очекувањата за оваа предстојна реколта? За тутунопроизводството како тема има да се разговара на долго и на широко. Комплексна е проблематиката и мора да се разговара постојано, за да, ете така, се и едуцираат тутунарите што
повеќе, но и државата тука да најди сила да организира една таква средба каде што ќе ги изнесиме секој своите аргументи, вклучувајќи тука ќе повторам и науката, да навистина дојме до реални нешта за да се реши овој проблем. Ако знаем податок дека откупувачите веќе ги доставија договорите со истите лански цени, ние веќе се соочивме пред свршен чин. Мора да најди, ќе повторам, државата начин, Министерството да сугерира кај овие компании, приватни компании, како што знаеме, да излезе на пресет на тутунарите. Новата реколта е на почеток, да речем, веќе расадопроизводството е започнато, површините си се испланирани. Ако остане ваквата ситуација како што е моментално сега, со истите цени, со намалени количини, ние во 2021-2022 реколтата ќе наидиме на уште потешки проблеми, со уште поголеми несогласувања и револти од страна на тутунопроизводителите. И ако еден регулиран сектор, како што е тутунопроизводството, регулирана сфера со закон, ќе стане една сфера која што ќе се напушти, да речем, како земјоделска гранка, имајќи фактот дека тутунопроизводството е најтрудоинтензивна работа, младите генерации не сака да се занимаваат со тутун, а како традиционално, да речем, производство, Македонијата е така, што со години наназад се произведувало, полека-полека ќе го изгуби. Твојот став? Мојот став? Значи, ние немаме друго решение, само да апелираме до институциите, што побрзо да најдат начин како со купувачите, да седниме со сојузот, со сите ново-стари здруженија, да го решиме овој проблем и да ги охрабриме тутунопроизводителите слободно да си ја разработат реколтата и да им се излези во пресред на сите единствена екзистенција за живот. И ние тутунот и им е тутунот на многу членови, да излезе државата со една гаранција дека све што ќе се произведи, ќе се купи и да се ставите на заштитна цена која што лимит од до. Така да можат сите да си работа, затоа што ние во многу тешки ситуации иди период кај што стануваме без пари, ние еднаш во годината пари земаме. И сега, како гаранција нас ние тутунот, се задолжуваме, дали по пријатели или по роднини, по брајча, по сестри, со гаранција од тутун ќе ти ги вратам. Оваа година основните трошкови не ги покривме, како сега ние да ги вратиме тие средства. Да. Јасно е, значи разнишано е тлото на тутунопроизводството и мора да се среди да застане мора, на цврстино. Мора да се барат, затоа што доста фамилии се останати на милос и немилос, има доста куќи гајна што и тутун им остана, не им е продаден. Нов работи, стариот дома го гледат, значи се тоа е безволја. Јас се надевам дека во скоро време ќе се решат барем дел од овие прашања. Останува на вас како представници од тутунопроизводителите да инсистирате на средба, на јавни дебати на кои што ќе може да се говори, да се бараат решенија за овие прашања. Нашето студио е отворено за повторна средба, имаше огромен интерес од страна на тутунопроизводителите од цела држава, имаше, верувам, и прашања кои останаа неодговорени, но во следна прилика ќе бидат одговорени. До тогаш се надевам дека ќе остварите средба и се она што го планиравте во смисла на да се седна на заедничка маса и да се преговара, договара, ќе биде и остварено. Ви посакувам здравје и успех за оваа реколта која што започна. За жал денес, кајте, времето е ладно, може би ќе штети на расадопроизводството, но идат подобри и потопли денови. Благодарам.